После седумдневно испитување од страна на тимот од ЦИРКО при Машински факултет Скопје, на чело со професор доктор Стојанчо Стојмановски, со задоволство можам да соопштам на јавноста дека целокупната гасоводна мрежа во должина од 12.500 метри е во беспрекорна состојба, што за нас е големо признание за нормите и квалитетот што ги баравме на материјалите и стандардите кои ги применивме. Оваа мрежа е со капацитет да развојно за следните 50 години ги задоволи потребите на градот. Користам прилика да се заблагодарам на проектантите Топлификација инженеринг Скопје, изведувачот Конти Хидропласт Гевгелија, подизведувачот Џикол Струмица, надзорниот орган Филбис од Скопје и сите останати кои допринесоа во реализацијата на проектот. Во име на Инспекциското тело за опрема под притисок при ЦИРКО Скопје, со задоволство можам да констатирам дека сите испитувања согласно важечките европски норми и правилниците за изградба на ваков вид гасоводи се извршени. Инспекциското тело, вршејќи увид при градба на гасоводот, како и преглед на проектната и техничката документација и имајќи ги во вид податоците од извршените испитувања, можеме да констатираме со задоволство дека гасоводот е изведен квалитетно, при тоа се применети материјали, методологија на проектирање, испитување и изведба кои во целост ги задоволуваат критериумите на европските норми и важечките правилници. Инспекциското тело ќе биде спремно и понатака да го поддржува овој проект, а сигурен сум во тоа дека вака високиот квалитет се должи пред се на избор на квалитетен изведувач на работите, понатака избор на соодветни и квалитетни материјали кои се предвидени согласно строгите европски регулативи, потоа избор на соодветен надзор со богато искуство и сето тоа благодарение на успешното менаџирање на проектот од страна на Струмица Гас, не придонесе да денес со задоволство констатираме дека гасоводот е во извонредна состојба. Со ова практично е реализиран најтешкиот сегмент од изградба на гасоводната мрежа, бидејќи мрежата е инсталирана во градско подрачје, каде што се почитувани многу строги прописи во однос на водењето, поставувањето и на крајот испитувањето. Испитувањата покажаа дека ниту било какви деформации, ниту било каква непропусливост не е забележена. При тоа е извршено испитување на испитен притисок кој е 1,5 пати пута работен притисок. На тој притисок, согласно правилниците и европските норми, е задржан гасоводот 1 час и наместо 24, ние 48 сати го државме под работен притисок. Се разбира, работниот притисок ќе биде постојан кога ќе биде во функција гасоводот и затоа на страна на сигурност е подолгото време. При тоа не се забележени никакви пропусти, ниту било какви деформации. Со тоа на најдиректен начин се потврдува квалитетот на изведената гасоводна инсталација. При испитувањето на гасоводот, инвеститорот и изведувачот ги почитуваа во целост прописите и во ниту еден момент не беше доведена безбедноста на граѓаните, иако се работи за гасовод кој што е во централно подрачје. Значи, сите мерки беа превземени и ниту во еден момент не беше доведена во прашање безбедноста.